От аспект на, како што спомнав, овие турнири, колку ете помагаат во развојот на младите категории, на младите фудбалери, колку ете се мотив и можност да се докажат? Да, вака сега. Јас сум иначе и професор по струка по физичко, во средно училиште, медицинското, и би го споредил ова со праксата во училиштето. Е, се што значи тоа? Значи, ние можеме и најдобро да тренираме. Знаете, постојат социјални мрежи, интернет, можеме да направиме и најдобар тренинг. Но сето тоа што го учиме и што ќе научиме, тоа го примениме во пракса на терен. Е, ова е таа пракса спрема мене. И можам да се пофалам доста снаредовни учесници на многу турнири. Посебно оваа година, тоа е ова лето. Ова преведено во бројки, генерација 2013 и 2016, овде како ги одиграа 27-миот надпревар, само на турнири во овие 3 месеци летни. Се, може би и малку е голема бројката, но сепак таа е праксата. Значи, она што работи на тренинзи или преведено во училиштето, што ќе научиме от книгата, треба да го примениме во пракса. Без пракса нема знаење. Мислам дека добро сите може това да го сватат. Можеме теоретски најдобри да бидиме, ама праксата, која не знаеме. Од аспект на тоа дека ете ФК Перак доаѓа од Прилеп, а каков интересот за фудбалот во Прилеп и како се работи таму во Прилеп? Има ли доволна селекција со оглед на фактот дека знаеме нели таму е фудбалската гордост победа? Прилеп е се уште најпопуларен спорт фудбало. На жалост, брендот Победа се уште секој прилепченец го сака и во срцето му е, ама не стои добро финансиски. И се борат и се мачат, да речем, им посакувам најдобра среќа да останат во втората лига. Од една страна убаво ја играат со младинците, да речем. Мислам дека најстариот играч му е 21 или 22 години. Так. Може би се лажам, а мислам така, а другите се 19 и помлади фудбалерчина. Од тој аспект добро е, форсирани се младите, ама нажалост тоа не е што сака да ја форсират, туку затоа што нема доволно искусни фудбалери. А во однос на детскиот фудбал, во Прилеп веќе фигурираат, постојат, да речем, 6 вакви детски клубови, како што е ФК Перак. Тука е присутен ФК Тони Прилеп, една школа од бившиот фудбалер Тони Номовски. И имаме уште 4 во Прилеп. Мислам дека вчера уште една прилепска, ако не се лажам, ФК Еврогол играе. Так, да. И активни сме, доста сме активни летниот период. Ние вчера се вративме со 14-та, инако и таа генерација овде планирана ми беше, ама ми се поклопи на делата како ден со турнирот во Охрид на Фейрплей, и таму бевме учесници. И вака да ви кажам, често и ние нормално сакаме први да бидеме да свиваме пехари, так. Но јас како тренер и искусен, можам да речем, одам на работа. Во Иво Победа сум бил тренер добри 8 години на пионерите. Значи, се случува екипа што е послаба од некоја друга екипа да стигне до финалот и да биде првак. Еве тоа се случи во Охрид. Екипата на Борецот Чачак во наша група се надигруваме 0-0, наши резултат заврши, го освоја турнирот. А ние си одлучува, можеме ни да ги победиме. Ние на жалост групата не ја поминавме, на гол разлика отпаднавме. Нешто слично со генерација 13-та овде. Домакините мислам дека ги надигравме, но кога се промашува мора казна да следува. Не казнија со еден гол од прекини и се нажалост наместо во финале и време за трето место. Но и тоа е добро, нека игра ниче. А сега от аспект на тоа дека од година во година сме сведоци дека се повеќе и повеќе турнири се раѓаат, а јас би рекол. Да. Колку ете тоа дава на квалитет или може би на квантитет? Сега јас можам моје мислење да ви кажам. Така, да. Дали сум во право, не знам. Мислам дека пожелно и необходно учество на турнири. Факт е дека секој турнир и најблиску да и во Прилеп да предизвикува трошоци на родителите. Пример, ние имам принцип, во клубов овие шут, близко градовите околу Прилеп, посебно прилепски турнири, не смееме да ги пропуштиме, затоа што и најефтини се во однос на финанси и најмалци малтретирани има за децата. Јас годинава како клуб ФК Перак имав два подалечни турнири во Сарајево, и на Златибор, и мислам дека тие голема малтретиране бе и големи финанси се потрошија. По моје мислење, во летниот период, ако веќе се одлучиме да одиме на далечен пат, по-добро е некаде да поидиме
на балканските земи, нормално, заради финансите, къде ще има море. Ем за здраве на децата, после на преварите, да може да се изкъпят до морето. И на кои инструктор съм и за пливане, па можем да поработам с ониф основите на пливането, да им ги давам. Во всекой случай, еве не ме прашав там, а пак че речем како професор по физичко, една препорака до сите родители, вечината да ги прави че, во било кој спорт, да не бидам себичен да речем во футбола, во Прилеп има доста пливачки школи. И доста од моите футболерчина се членови во летниот период на пливачките школи. Јас топло тоа го препорачувам. От и на денешно време мислам дека е срамота. Како што е срамота да не се знае англиски интернет, за мен е срамота детенца да не знае да плива, да вози велосипед, да не речем да не може да трча. И сега от аспект на тоа дека спомнахте, нели, настапите на турнири ни с балконот, ако направиме на кратка анализа, свот анализа, компарација, како и да ја кръстиме, како ете тука Македонија е организиран от аспект на тези турнири? Има ли некоја разлика и от аспект на инфраструктура, и от аспект на самоорганизација на турнирите низ Балканот, Хрватска, Црна Гора, Србија, Босна и во однос на турнирите во Македонија? Па вака! Кој е вашето искуство? Искуството ми е дека и овде добри турнири се организират во однос на организација. Е сега, искрено не сум учествувал, има Скопје еден, мислам или ден куп се вика турнирот, имаме таму турнир каде што идат доста екипи од Европа. Еве, пример, лани Бершот од Белгија, Андерлехт, српските идат, се знае тука кои се брендови, Црвена Звезда, Партизан, романски екипи идат. Сега слушам, имало некаде Куманово сличен таков. Да. Како се организира, не знам. Искрено, споредбата, пример, в Сарајево сум воодушевен. Турнирот беше во Сали. А јас не сум бил одамна во тој град, бидејќи сум служен во Јана, Морнарица, нема среќа таму, да имам прекрасен град. Но има прекрасни услови. Новите хотели по 3-4 сали во самија објект има. Затворени базенти, сауни. Не знам дали можеме да се споредиме. Ние може да кажеме дека Балканот е ново. Во однос на инфраструктура, нажалост, морам да кажам дека Македонија малце доцниме. Малце. Тоа е мал збор, малце. Доста доцниме спрема другите држави. Еве една мала споредба. Ние го имаме се фудбалскиот центар Петар Милошевски во Скопје, кој што е одличен и има, мислам дека 5 фудбалски терени има. Так. И уште 2 има мини центри, би ги нарекол, на Истато во Дорен, со 2 терени и во Богданци има, во Бањите. Мислам, и таму 2 се. Е се за мала споредба, една Србија. Значи, сега ви зборувам за период некаде 2007-2008 година. Во тој момент Србијата има 7 такви центри, како ние што ги имаме Петар Милошевски. Предпоставам сега дека имаат и некој плюс. И самото тоа кажува дека многу... Ние мора да сме благодарни, не сакам за политики да зборувам, ама факт е дека во времето на господин Груевски многу инфраструктурно се подобри положбата на македонскиот спорт. Да се подсетиме колку стадиони и сали се изградени само. Јас за мојот Прилеп можам да зборувам. Нажалост, ни пропаѓаат објектите. Ние во Прилеп, не знам дали сте запознаени, во самиот град имаме 7 стадиони. Големи, бакви, големи терени. Нажалост, од нив 3 не се во функција, не ги користиме. Е причината, големите луѓе во градот. Значи, градоначалникот и неговата управа треба да се заложат нешто да превземат. Затоа што така пропаѓаат. По моје мислење, тука треба градот да застане. Зошто? Затоа што јавните предпријатија, посебно водовод и комуналец, тешко е одржувањето на овие објекти, да бидеме реални. Значи, наводнување, косење на тревата, овие фирми ги имаат и работниците, и машинеријата, ја имаат и водата, и воколку тие решат да помогнат во се тоа, може страшен центар со стадиони и со објекти да биде. Имаме и колку имаме сали ракометни? Имаме 4 имаме, 5 имаме сали. Двете не се баш во функција, едната за спортисти е отворена, другата воопшто не е отворена. Две школски имаме исто од проектот што беше со салите од тоа време и имаме една уште порано. 5 значи, тоа не е мала бројка, сепак Прилеп колку е околу 60.000 како град намален во популацијата.
6 големи сели, не ги броям, а ние по-мали 6 от бекарски димензии, кошаркарски по училищата. Значи имаме 5 големи стадиони, игралища да речем. От кои шо градският стадион и на могилата имаме на непобедените още ден. Со трибинчи, мислам, около 2000 се обира капацитет има. Можем различни услови да имаме, нажалост. И мислам дека не треба премногу. Само треба една добра организација и пак ќе речем, да не се лажиме, ова е скапа работа, одржувањето. Ако општината реши, управата на општината со комуналици водовод, може лесно да се тој проблем. Инаку, оптимист сум во однос на иднината на футбола, но да бидеме реални, за професионални клубови големи средства треба.